На денешниот состанок на министрите за европски прашања на земјите учеснички во процесот на соработка во Југоисточна Европа во Бечичи, испративме јасна порака дека Западен Балкан предолго очекува извесна европска перспектива, со јасна временска рамка за идно проширување на Европската Унија. Регионот веќе направи многу позитивни придвижувања. Сега е време евроинтеграцијата да земе полн замав. Дојдено е времето за сериозен план за проширување од страна на Европската Унија. Конкретен план со кој Европската Унија ќе покаже дека не само со зборови, туку и со дела е фокусирана на евроинтеграцијата во регионот. Ние ќе испорачаме реформи и тешки одлуки, а Европската Унија да испорача членство во догледно време. Преземањето на претседавањето на Северна Македонија со процесот за соработка на земјите од Југоисточна Европа, како еден од главните форуми за регионален дијалог, е само додадена вредност за нашата посветеност на градење општество засновано на демократски вредности и економски просперитет. Со јасна визија за иднината на регионот како целосно интегриран во Европската Унија без алтернатива. За време на претседавањето, Северна Македонија ќе остане силно посветена на унапредување на нашата регионална економска соработка и инфраструктурно поврзување, но исто така и на владеењето на правото, заштита на човековите права и функционирање на демократските институции. Потребна ни е политичка волја и одговорност од страна на сите политички субјекти, за да продолжиме да напредуваме во преговорите со Европската Унија и за македонските граѓани да испорачаме подобар животен стандард, а за државата економски раст. Членството на Западен Балкан во Европската Унија, без сомнеж, е најдобра инвестиција во европскиот мир и безбедност, со заедничка акција да го направиме тоа достижно и реално.